Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Како папа? Нов? Уште нема. Нема. Уште е црн чадор. Ох. Добре дојдовте во уште едно ново издание на Никој како на телевизија Телма сме. Почнуваме сега и се разбира да ги искористиме сите оние минутки кои што ни остануваат до предвести, да се забавуваме, да се дружиме со нашите гости, а нормално и да ви го направиме убаво попладнето вам кои што сте пред ТВ екраните. Ќе имаме поише игри заради тоа што одлучивме да не пеат гостите и тие одлучија така. Јас ама ќе се забавуваме со дека може и да немаме игри, затоа што ако ни се разврзе муабетот како што ни се разврза пред да почнеме, отиде јабана се. Така е. Јас и ти да си кажеме сега се што си имаме, пошто после да, толку не мора ни да прашуваме, Ненад, јас мислам, Не мора така? на ништо. Да, имаме двајца водители искусни во својата работа. Ќутете бе, ќутете. Имаме нешто работа, ние одиме, најавивме, терајте. Сакаш да излезе? А мислиш дека ќе им фалиме и дека ќе приметат? Ќе си направат муабет, така? Не се сакаат да не сега ја ќе натераат да сервирам, збориме. Да, остај, значи, не паѓај на најлесна. Правите се дека не сме тука. Радио и ТВ водители имаме, така што ќе биде ова војна на радио и ТВ водители. Да, дефинитивно. Ма они не знаат дека сме ние у тим, у суштина. Аха. Можда и знаат, Кога али се џабе споисте? Знаат, знаеш како викаат искусни познавачи. Ја вртат истата реченица како. Знаеш како викаат? Како Кога викаат? Викаат, они викаат. Не прават слаб муабет. Фала ви прво за изборот на гости денес, ви е фантастичен во склоп и на претходните етапи од емисијава, да не речам рубрики. Прекрасно ти. Ние, како учесници во овој сегмент, искрено супер си поминуваме и да ви ги дадеме комплиментите на почеток, да не искочи после, еј, супер беше, како сите што ви прават. Да, бе, да. Не. После емисија, демек. Инаку, па може после емисија, може и на емисија. До кога сме? До 18? 18:22. Добро, 18. Имаш време, 18:22 не рекоа надвор. Така Тогаш не рекоа, надвор буквално. више. Денес како брзо оди времето, 18:22, тоа може се да се случи. Зависи на кој кога му почнал денот. Да. На Виктор. Јас сум при крај, јас Да, сум да, при крај. тоа е Во тоа. живо, сега, пред 12 сати, се ценкав сабајле, искрено, многу ми се спиеше, има некој утре кога малце Поише ми се спие. Малце повеќе ми се спие искрено и препорачувам финта дека што и да си мислите, 10 секунди трае. И после тоа не трае. Мислам, не знам како Ја функционира. пузнеш што ќе препорача, ништо. Се да си така. Може во тоа е трикот. Ќе ви Така е. 10 секунди ќе ви помина. Океј, беше интересно. И чекај, чекај малце, беше баш спиеше повеќе или стана веднаш? После 10 секунди, што ти Не, траеше? после 10 секунди станав. Не се ценкам со алармот, Не се ценкаш. не, од поодамна. Имам изгубено на некои карти со алармов и не се ценкам, ама гледам да овој дел, вистински од денот, ми е за дружење само со најзгодна телевизиска публика. Добро. Евентуално колешки од сегмент на, како ако е ова животов скала, поставени како ноти, како колеги, како радиоактивни. Вау, вау, радиоактивни. Активни на, да, радиоактивни, Да, да, радиоактивни, да. И евентуално вакви братски муабети со сериозно, па се познаваме одамна, можда е, две-три сезони, можда и повеќе. Сега, Бога ми, разврзавме колку се познаваме и колку, ствари, одамна се ова трае. Така е. Кај нас. Да, и да ви кажам, јунаци сте, еве, да ве пофалам искрено. Да, ама и ти исто Имаме така, многу и вие. наши луѓе распоредени тамо кај што треба и кашлањава не беше во контекст воопшто со муабетот, туку распоредена публика и радиска низ Европа, па и низ светот. Така. Може Ана да каже нешто? Може. Ајде. Зашо брка врски, а Микрофонот ние е твој. А ние договорени сме. Ана, тука имаше џингл и По она го сценарио презеде. е така, да, по сценарио е така. Не, ако веќе треба да се натпреваруваме со кој поише издржлив. Добро. Значи, со оглед на тоа дека јас користам стар одмор, јас сум наспана. Така да, може да Значи, тераме значи, до можеш ти кога да збориш колку време до сакаме, кога така? сакате, да. Сега Па, овие во од вести принцип, вака прават. Ќе има ли вести? Овие колегите, мислам. И у Не, принцип после сакам да претерувам, така да може да претераме, ме ич не ми е Ич не ми е проблем, да. Шо правиш, значи, добро? Добра сум, во слободен печат сум, си тоа терам знаеме. подкаст, си правам вакви лабави муабети со убави луѓе секогаш и претерувам. Може ја По да дифолт? прашам како, Ајде, како, прашај, се вика, прашај. како ти се вика подкастот? Со Ана на ти. Со Ана на ти. Со Ана на ти. Многу кажува. Добро ми дојде. Не, има проблем, извини. Анче, има само да проблем. ти кажеме, треба да гледаш поише на кај камера. Ти обраќај ни се и на нас, ама никако вака стои свртана, да бидеш убава Нема на проблем. телевизија. Со истата глава збори, а ова наваму гледа. Го влечат вниманието. Ете така. Е, така никако, знаеш. Така, нека неприродно те, ама неприродно треба да ти биде. Ете Значи, така. добро изгледа. Значи, И кога не збори. Изгледа, гледаш. И кога не збори. Навака. И навака кога не И навака, и натаму добро сум, добро. Значи, идејата на со Ана на ти беше токму тоа што имав проблем да им се обраќам на гостите со На вие. вие. Бидејќи, во принцип, 99% ги познавам. Да. Значи, си се знаеме приватно, лично, и мене ми е скроз неприродно да кажам: „А вие кога последен пат имавте представа?“ Да откачаме. И нека, нели? И ми беше многу неприродно и така ми дојде со Ана на ти да си го оправдам тито со Со гостите. Гостите, што онака ептен би требало. И плюс тоа да бидат, нели, муабетите поинтимни, поотворени, полабави и така. Да. И? Супер. Океј, да. Многу океј. Ти си задоволна? Презадоволна. Конечно, мислам дека ми е тој форматот што ми недостасува цел живот. Мислам, да, сум работела интервјуа во секаков вид, и радиски, и телевизиски, Тоа меѓутоа со радиото ти дојде, тоа го муабетевме пред да почнеме. Да, да. Полека. Да, само свега ми дојде. А радиото влага под кожа и нема откажување, односно, од Ама друга Ана вика страна, се ако се презаситила. направи пауза, не може да се презасити. Може од Во еден форматот во Да. кој што работела. Радио како радио не може да се презаситиш. Не, не, тоа е љубов која што стварно никогаш не исчезнува. Јас сега да се вратам пак во радио би се вратила. Значи, навистина мислам дека тоа е работата која што ми беше онака dream job. Иако и со телевизија почнав, да се префрлив во радио, и телевизијата многу ја сакам, ама у секое време би работела повторно во радио. Во радио. Да, да. Зашто во радио, Викса, можеш да си дојдеш по папучи и по бањарка. Комотно, така? јас веќе имам и програма Имаш такво што ја искуство, вежбам, да, така? наутро, Да, да, работна да. програма. Ние немаме време на Балканов, стварно сме јунаци по некои други општествено-социјални, и не ги размислуваме тие најдобрите работи. Во суштина, секој што работи во канцеларија, а не од дома, пошто сега и од дома е сосема во ред. И од дома е канцеларија. Зашто е забрането да имаш пењоар таков како Хју Хефнер, како го викам јас, она не мора да е некој нешто богаташки, А да на работа да си го носиш? На Да, работа бе, па си на го работа дошол Во така, принцип, знаеш. ти овде имаш Нема, никој не го гардероба. гледа. Луѓето, нели, треба да Така има е. туш кабина. Не е тоа ништо посебно, на базен. Одиме, има туш кабина. Да. И тебе треба да ти биде кул на работа. Сега, не сум го видел примеров, ама сигурно Холивуд го трошел на времето. Чекај Овој сега, пример. да збориш. Да си На работа Ај ти можеш да можеш. си дојдеш. А жена на у Е, маркет, добро. да не набројувам кој, на касе Вака. со пењоарче да Кај што дојде. Жената нема, во кај што маркет можеш. има униформа која што е, нели, во боите на компанијата кај што работи. Ја А ти може кажувам, пењоарче такво да. Во боите на Па компанијата. види, мене не би ми дошло како напнато ако не ја прави поопуштена Еден на баде каса малку. и побрзо и поминува времето, а го брка тоа искрено. Да. Сега види, како, во замислям забег, сега, да. во ова ново Инаку во имам сат. шест мајци во рамки на сат и пол, тоа ми беше момент. А, знам, јас Да, го искрено. искусив кога готвевме дека се пресовлекуваше за време на пауза, тоа е Имам тоа. спонзори на секои 15 минути, морам да се Да се пресовлечам. Нема да трчате по ова, се е продадено до 2320, значи, да не се сватиме погрешно. Знаеш само што ми тикна, замисли оваа у баде мантел на каса, така, Опсија, или у значи, нешто да, у боите на повелете, компанијата. кикирики, бе, и она А те овие загледа. што одат на пуш пауза или пауза за овакво, на степер се. Разбираш? И си го пуниш телефонот додека си на пауза на работа, ти се пуни телефон, а ако ти е пун, му праќа добра порака на првиот колега што е насмеан. Еве, ај, Да. ај, е, ај да ставиме малку. Смарт. Не, А бе, кажи нема ми, крај. би работеле да ја вие таква работа? Јас не, никогаш. Јас Канцелариска. Ама на Јас сум каса пробал. во Од маркет. Јас сум 8 пробал. до 4. Од, Си пробал? Или на, сум не пробал знам, од 8 до 16, да. И поише на пари шалтер за негде. средуење мисла, отколку што заработив. Но, не, види, сум помагал, не е исто. Например, вака, збориме да работиш и да не е хуманитарно неделна ден. Не, не, Да, збориме да, да да, работиш да таква работиш, да работа. видиш дали Не да се можеш. случува да работиш нешто. и да помагаш да се прават пици, јас во Балила го имам праено ова, не знам дали уште Стварно? постои пицеријата, да, Да. ако Ама постои. Како Како работник за работа? плата? За плата. Добро. Како Е, келнер. браво. Како келнер. Сериозно? И? И да ви кажам дека не може секој да го прави тоа, не само физички. Например, ние денеска сите сме малце поодморни, не дигаме и не знам како. Не, има некоја финта која ќе ти кажам, од 7 до 3 би требало да читаш, и некој чита, а некој А тебе не ти се чита. Пола лектири, некогаш не ти се чита. Кога некој ќе ти каже дека треба. Да, да. Особено, најверојатно не ти се чита кога некој ќе ти рече мора прочиташ, а некако 50 страни, да речеме. Да. Е, сега, тоа како дисциплина го зборувам, интересно е, мада треба да биде човек искрен кон себе. Не викам дека не би го правел кога би морал, би жртвал некој финти и би средил некако, ама во принцип не ми искочи како добро искуство и не го потценувам. Оти исто уметноста. Така е. Не знам ти. Уметност е 8 сати да не правиш ништо што мислиш дека е како пресудно, а да учествуваш и да си присутен. Ама мозок ќе си растурам. Ја мислам дека мозокот мене ќе ми смисли. Ајде, шо ќе направиш? Еве, ајде, дај ми ја првата мисла што ти оди. На пример, шо ќе направиш? Ќе си отидеш у првиот ден работа? Па, не, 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 не се откажувам така лесно. Сакам предизвици. Да, ќе терам веројатно некој месец дена, на крај ќе речам не, јас ќе ме пишувате во учебник зашто е тоа депресија. Добро бе, истражување. Ќе ми се десат не знам колку дијагнози и ќе морам да се отидам. Ја еден ден немам работено ништо друго освен медиум, ја не знам друго да просекот на Балканов, на пример, колку луѓе, се ова е Сериозно? Не е сериозно, секој стендап е у суштина вести спакувани во кратко. Да. Отприлика, што мислиш, кој е процентот на луѓе кои имаат ритам да земе сега да почне да работи од 7 до 3 Добро. и тоа да го прави повеќе од 3 месеци? Како, колку проценти? Ова е асистентот. Да, колкав е процентот на луѓе што можат да го направат тоа. Сите викаме, не викам ни треба работа, не ни треба работа, окей. Јасно е дека има помагала, да, се помалце луѓе сретнеш, окей. И сега тоа има и добри и лоши страни. Лошата прва што ќе ни текне е дека не си ги читаме, нели, енергетските, едно е да пишеш кај си, друго е кај си. Да, да се видиш и да си кажеш, окей, добро. Тоа со битните луѓе ќе го надминеш. Емотивниот сензибилитет кој ти се воздигнува, не сретнувајќи други луѓе, не можеш да го сокриеш. Тоа е као кога си во темна соба 20 дена, не можеш да се правиш дека не ти е пресветло, така? И во принцип, кај нас и по други делови од светот, ги имаме истите проблеми како, на пример, што ние мислиме дека само на Балканот се случуваат, не сме навикнати на ритам на работа, а во принцип вртиме некои, сите вртиме не реклами, туку како се вика тоа, пораки на времето. На пример, не ги загадуј океаните, не знам, јади протеини, не знам, биди спортски активен. И сега меѓу нив и нема јас што да работам за 500 евра, у принцип, иначе ја седнувам и парче правам. Да, да, така е. Само добро е да се промислат овие општите работи. Ја не го решив добро тестот на таа тема. Да повлечеме глава. Да повлечеме. Што бе, сериозни многу вик. Чекај, чекај. Стварно, дај да разбијам со една игра. Како се качи ова, не, кога ќе заврши ова? Сега ќе те видам, Микса. Нема точка. Тајмери, нема точка. Секогаш почитувам добар. Добар домаќин. Сега ќе видиш сега. Тоа, тоа. Што ќе прави? Кате, многу си, многу илегално ова некако ми изгледа. Дали ќе, дали шалче ќе треба? Не, ќе треба да фаќаме со вака. Не. По три. Треба, ќе треба. Не можеш, не ја земав кинеската сетап. Чекај, ја не знам како се прави. Ама не мораш, како сакаш, да, како сакаш ти, твој избор. Како сакаш, само треба со употреба на стапчињата. Ама една рака или со двете може? Како сакаш. Е, како со двете може одма? Може и со двете, не може одма. Јас сакав да пробам. Може да почнам? Не, пробај, пробај. Не, не, пробај како сакаш, тоа е на Кати, реков, нема. Обратно некако. На три, четири, сега. Ајде. Ќе успееме валда нешто да видиме. Леле, па вика не знам. Еј, чекај, рече не знам. Не, чекај. Ќе ме фаќа паника. Ќе се обидам. Не, значи, добро, нема, не броиме. Значи, нека те фаќа паника, не си играј сега толку. А со другава смеам да ја пипам чашата? Не, све. Нема никогаш вака, Анчи, да, како ти што правиш. Пробај, Викса, можеш. Може, не, сад кога си пробај. А, нема. Читинг. Читинг беше. Можеш и така, што да ти кажам. Нема читинг. Ај бе, добро, заспав мало. Заспав, значи, леле. Ај, ба, признај дека те победи. Ти си мислиш, не сме на Телман, демек, досадно. Значи, знаеш што е финтава? И кога го смислувавме концептот за емисијава, Добар би е концепт. Сакавме да биде нешто што треба да ги натераме луѓето да го прават. Нели ти почна со тоа од 7 до 3, па што, па ова. И он ќе работел на каса. Не, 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 не. Јас знаеш зошто мислам дека Убаво, убаво, убаво ми го. Знаеш зошто? Убаво ми го срочи. Ова на сабтајтл нема да го разберат. Мислам дека ти си се откажал од пицерија заради тоа што си се замуабетувал со секој што требало да нарача пица. Апсолутно. Зашто, на пример, те замишлјам. Да, точно е, ме става у други делови, кога Ете, нема гужва, така, ти кога треба да му објасниш. Ти кога треба да му објасниш на тој некој каква е пицата, ти објаснуваш 5 минути. И се така, вака, ем, тој тоа е тоа. Која работа, шо лаже, вака, што измишља без веза. Не, инаку Емил е фудбалски судија кој го Знам, Емил е топ. И стварно, браво, Го знам, Емил Божиновски, така беше? Да. Знам, и сум правила интервју. Кате, не, Кате. Да. Енциклопедија. Жени, особено на Балканот, не ме изненадуваат од пред 2 години, искрено ти кажам. Само пред две? Да, претходно ме изненадува страшно. Имав некои чудни очекувања во таа насока. Позитивно? Позитивно, апсолутно. Да. Добро. Сега веќе не, значи. Сега веќе ништо не е. Можеше да помислиш на другата опција, што не сакам ни да ја, не сакам, еве, да не мислиме на. Повелете. Ајде, одиме следна игра. Ох, игра, Што вака паузички прави, таман за играта. Таман, ајде. Еве, точно, плюс една игра. На таа или на оваа? Да, да. А мене ми е попредизвикова. Знаеш зошто? Затоа што денеска менуваме правила. Да. Дај да видам што ви е тоа. Денеска сме со нови правила. Не, не, кој сум јас? Ви кажавме. Но наместо ние да смислуваме кои да бидат нашите гости, денеска тие сами за се, за другиот ќе смислат. Така е. Викса за Ана, Ана за Викса ќе ни шепне, ние ќе го напишеме. Отиди до кај Ана, нека ти шепни, Викса нека ти шепни и така. И он да ги знае двете, да не Ти што ќе правиш? Јас ќе седам. Јас ќе уживам, бе, колега, па што ти е? Ана, треба да ми кажеш на што те асоцира Викса, односно кој лик да биде Викса. Значи, не мора да ме асоцира. Не мора да те асоцира, не мора, значи. Значи, да, така е, чекај само да. Добро. Смисли нешто, чекај. Викса за Ана? Ајде. Може да е. Може да е. Може. Се може. Добро. Значи, ти слушна? Не, не. Зошто се смееш? Се смеам зашто знам дека е смешно. Знае дека ќе победам и како ќе се вадела. Ти ова што не оди на телевизија, добро. Да одеш на телевизија. Не, не. Кате, а го исклучи ли превјуто? Не. А, Кате. Па не можам да стигнам рача во како. Чекај, добро, вака има. Ова треба Ана да биде. А, Ана е ова? Да. А, извини, ајде. Камера. Секогаш вака опуштени се, гардероба, да, вака. Стварно. Не, ова е муабетот. Тоа ќе биде Ана, а ова ќе биде Викса. Ова го кажа Ана за Викса. Ајде. Готово? 17:56. Ајде. Ова ти е Викса. Чекај, леле, ќе го Браво за идејата. Ама ти со четири емоции. Ќе биде. Значи, сега вака. Ќе биде весела. Значи, можеш два пара очила да ставиш, Викса. Ајде. Можеш со два пара очила. Дај, да, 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 ќе ги ставам. Пробано ми е, пробано, успешно. Ајде, пробај си. Океј сме? Ако не, па вади ги, ама не, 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 и капа. Па сврти ја капата обратно. Сврти ја капата обратно. Вади ја капата като. Обратно. Не, океј, океј, ете, топ, топ. Океј. Финтата е дека ја не треба да го видам. Ете, така, може. Може. Добро, океј. Тука сме. Дали си разбирате што пишува? Па си ги кажа, сами си разбира. Си разбира. Како си? А, да. Па ја го кажав и ти го кажав. Не, значи, дали ме разбирате? Океј. Океј. Дали знаеме, дали јас треба да ти објаснам што пишува кај Не да ја објасниш со да и со не. Чекај, јас ќе почнам да прашам за него да му јаснам. Дали сум машко или женско? Женско сум? Не. Добро. Со музика се занимавам? Со музика се занимавам. Од Македонија сум? Да. Фолк или забавна музика? Како со да и со не? Со да и со не. Фолк? Не. Не. Океј, забавна. Дали сум младичка до 20, 30 години? Не. Може да си млад. Ама и не младичка, млад. Значи, машко си. Немаме. А, машко сум. Да, бе, да, да, не си женско. Леле, да, леле, да. Машко сум, добро. Прво ми текна, дали сум соло пејач? Си. Добро. Никогаш во бенд не сум бил? Си била понекогаш во бенд, некогаш и со некој. Смеам вака? Не, не смеам. Па, може малку да појасниш. Некогаш и оркестарски. Аха, океј. Со оркестар. Пејач. Пејач, пејач. Да, пејач. А свирам нешто? Ох, не знам. Секој пејач свири, може би гитара. Секој пејач свири у принцип, али мислам дека не е битно. Свири гитара. Свири гитара. Па не знам дали мислам. Леле, како А, да, имал настап. Ама добро, тежок е. Не е лесно. Тежок, како? Ама ако малку да не Тежок ми најде. Размрдам. Значи, не, види, не е тежок. Прашај дали е возрасен? Е, па прашав дали е младичок. Не. Значи не е младичок, значи возрасен е. Возрасен е. Значи пее забавна музика. Така. Жив е? Жив е. Добро. И здрав, дај Боже, да биде. И има многу хитови. Хитови има многу. Евергрини. Евергрини се веќе. Дарио? Не. Не. Повозрасен уште. Не. Уште повозрасен? Океј, не ги знам тие. И ова ми беше трикот и не успеа, значи. Значи, леле, леле. Овој го знаеш, не може да не го знаеш. 100% го знаеш. 100%. Нема утка. Со тоа што? Со тоа што има да телефонски број во песна. Ајде, морав, морав. Ќе помогнав. Како се викаше човекот? Значи, телефонскиот број е 223 305. 5. Кога немаше мобилни. Да, бе, на 223 305. Те чекам. Те чекам. Како се викаше човекот? Драган? Е, така. Ми. Ми? Ми, ми, ми? Ми. Како се викаше? Јал. Мијалковски, да. Така е. Супер популарен во своето време, он бил. Човече, чекале редови да им се потпише, мене ми текнуваше на името. Јас се извинувам, Драган. Драган, извини. Нема што да се извинуваш, сега си во емисија, фатена на препад, кај што Ајде сега да те видам, јасни ти се правилата, така? Океј, значи, Е, баш ме интересира Викса, дали брзо ќе го погоди. Веќе знам, само ќе изгубам. Ајде, читам. Чекај, помисли на имела. Не ми се вера. Пејачка е? Не. Добре, значи не е. Океј, не е пејачка. Глумица? Не. Женско? Не. Граѓанин? Граѓанин. Странец? Не наш. Комшија? Не знам. Има врска со медиуми? Па да, па сега. Се појавува на камера или држи микрофон? Држи микрофон. Работи на некои интересни места, настани, го гледаме, на пример, некои сите што ги знаат манифестации. Не, не мислиш, ма не е тој. Добро, добро. Али настапил на сите што ги знаат манифестации. Да, да, настапувал, да, Не, не, добро. Да, како водител, да, јасно ми е на кого Океј, мислиш, океј, не е океј, тој. не е тој. Не. А има Ама асоцијативен. Ама пази, и неговото не е лесно, да се разбереме. А, не. Не, не, неговото ич не е лесно. Чекај, значи, ич не е лесно, значи нека е топ 10 ситуација. Ма и моето не беше лесно. Спортиста? Не. Абе, микрофон држиш, утија. Абе, не ми рече микрофон дека држи. Микрофон држи. Реков. Зашто вака? Зашто се ви гличени, ова е како Ама се заглавиме. Мандела ефект, Мандела ефект. Ти во ова време би спиел. Са, тоа е проблемот. Спортски коментатор. Значи, пејач е, океј, еве, хелп, хелп. Аха. Аха. Пејач си, Наш Викса. пејач. Да. Наш пејач. Да. Познат. Познат, Лозано, не. Не. Добро. Праша колку години, дали е Постари од возрастен? Лозано? Да. Да. Ти личам ја дека би ти пишала некој као Лозано? Рековме да не асоцира на ликот што е гости. Не, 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 не. Играм со цела Дали јас ти личам на некој што би го пишал Лозано? За да ме излета од кривина и ме намести, секако ја би играл на тоа, да сум аватар. Личен. Океј, не, признавам. чекај, значи, многу познат пејач. Ептен. Многу Точно. познат. Не. Како бе не е, тогаш е па, тоа е Рок, рок, рок. И не е сам. Алтернатива рок, малце бенд, иди малце. Многу познат, еден од Да, не најпознатите. праша дали е во група, Бендови. ништо не праша. Да. Ружица од Ареа. Не. Машко. Машко, Машко реков. си. Ништо не знаеш што те праша. Машко си, ултра познат бенд. Најпознат, легендари бенд македонски. Меморија. Не. Не. Лепи сол. Алтернативна алтернативен. рок, такво баш Но многу добри. позната група, алтернативна, многу позната. Леле, брзо ги асоцирајте, не ми текна. Искрено, далеку сум. Ма како може? Не ми помагаш, Кате, додатно ме заглавува. Само ти е телефон. Само го Јави буни. се телефон, Ристо Вртев. Ристо Вртев, ама не ми се јави. Знаеш што, кај отидов? Дали тоа ти беше асоцијација? Вртев, Вртев, ама не ми се јави, бре. Не е Вртев, него е Вртев. Дали ми е Кате, добра асоцијација? Многу ти е добра асоцијацијата. Знаеш што, гледав да ги избегнам шилдовите, нели, кога ќе те прашаат колку се четврт од саат, нешто под Види се како изгледа. Те молам, че еве се. Рики, значи, Има добар лик те ти. Да. Значи, секоја чест за идеи. Топ. Ми се свиѓа. Играме од сега. Да, од сега играме. Вака, пошто ние све се вртиме со имињата, Држи микрофон. знаеш, веќе сме Нели? Веќе сме 131-ва емисија, така да, од сега 131-ва. Гостиве нека ни ја смислуваат емисијата. Еве, луѓе, јас. Ние си завршивме работа, само најавата е наша. Сега ние ќе имаме некое прашање или сакаш одма со друга игра? Јас би сакал. Прашање. Ај, некој. Ама не, види, некое прашање, значи едно прашање со Викси ќе заврши емисијата. Дај ми ги вестите од оваму да видам. Вести, да. Ајде, поглед на Кате, те молам, не прави проблеми. Тако, да го преведам. Заборавил вестите. Дај да им ги прочитам. Само не ги мешај, не ги мешај за 6:30. Не, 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 па сепак, значи, втор пат доаѓаме на гости, знаеме како. Види само дали има нешто интересно. Значи, дечки, пред џинглот за култура ќе биде интересно. Најсериозно е ова, ова сериозно, не ги мешам. Не можам. Оги од ригорозни мерки за драматичен скок на цените ќе ни се обрати со тонско обраќање и не ви кажам. Не, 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 што да ги гледа. Ова се двете клучни точки во вестите. За повеќе во 18:30 после нас. Оставете го Далечинското, не трошете батерии, ем ја спасувате планетата. Шо е со пораки? Е, сега ќе биде. Стварно, шо е со пораки цело време, спасете ја планетата. Да, И џипите да го исчисти Вардар. А, у кој Ти реков на крај на денот сум, ова не. Вика, да, он ќе чисти. Не го прашуваш ништо. Џипите ќе го чисти Вардар, а ние ќе играме пикадо. Ај, ај со Вардариште додека ја и едно уз ветер ќе учиме да сервираме од лево на десно. Иди, бре. И Вардарец од А, добро. Добро. Вардариште. Ајде, ги гледајте сега. Нова игра играме. Сега, вака, едниот става слушалки, другиот треба да го погоди, Ама другиот нема да кажува гласно, пошто овие не се као фора слушалки, не е стварно дека нешто, да. Добро, да, знаат, радиски луѓе се, знаат дека овие многу, многу не можат да направат бука. Ја читам од устни. Е, да. Ја треба да интерпретирам ова што го слушам. Не, ти треба, Анче, пет одбираш ти и Викса треба да ти. Ајде. Да ги ставам? Стави слушалките и гледај ја Ана. Да, окей, ја го слушам хитот. А јас му објаснувам. Треба да и го интерпретирам. Аха, треба он да ми чита. Треба да го погоди? Чекај, не е така играта. Чекај малце. Извади. Анче ти го кажува зборот. Ти се слуша. Викса, чекај, малку играва да ти објасним. Ајде, идеме, Анче. Он мисли дека треба да ти го интерпретира хитот. Добро. Не знаеш кај бев отиден со сектори, со селектори. Уживај си. Ајде, добро. Добро, слушај. Гледај ја, читај и од устни сега, Викса. Не ме слушаш? Ништо. Делумно. Те гледам по чешелот на Оли. А, не. Шеноли, ја чаволи, џаволи. Добро. Окей. Окей. Шноли. Шненокли. Шненокли? Најболиот десерт. Многу е, прво, многу ми е тапа песната, а второ, не можам да те запирам. Чекај да видам само. Денови. Што ти е првата буква? Некој друг збор кажи ми на таа истата буква. На пример, шапка. Жаба. Жаба, окей, окей. Аха. Но, жерави, жерови, жерави. Пробај да му објаснуваш малку исто. Се откажувам, не, не, Жетони, брате! Жерави беа тука. Ај, обратно ти објаснувам, ја ништо нема да погодам. Ајде. Ај, ај, еве ти ја песната, дослушај. Жити се шо песна пушти. Па, некоја што треба да е бучна, односно Gangnam Style. Леле. Ти ја реклама ми иде. А он вика, Леле, а он вика дали треба да објаснувам песната, да мисли да објаснуваше песната. Да, ќе требаше да ти ја оставам да Сабтајтл ќе правев за да ја познае песната, само не добро. Ај, ќе се вратиме и така. Така било тоа. Еве мојата нова песна. Еве сега ќе почне нешто, било што, небитно. Ајде твоето право, пуштај. Чекај, го имаш? Нека да ми се тргнало. Го имаш тоа? Тебе си ми се. Имаш музика? Музика, види дали имаш. Ако имаш, ајде. Океј, океј. Ајде. Океј. Како се објаснува ова добро? Абе, не да го објаснуваш, не треба да, да, само од устни. Океј. Тивко, без оваква звук. Автограм. Ма каков фраер си. Знаеш? Дај. Добро. Друго. Еминем го слушам. Виде, зашо викаат вака гости со слушам? Репост, нешто. Океј, блиску си. Добро. Смеам да и покажувам? Смееш. Добро, нешто. Јас би смислев, па не ми текна. Не знам. Д, на Д почнува? Не. Не, покажи ја првата буква. Т, Т. Течност. Т. Ти не си добра за асоцијација. Т по, Т, Т, текила. Чекај, што друго со... Слушни ма. Не знам, тепос, брате, тоа ми се слуша. Ај јас да пробам. Ај, пробај. Не знам, не знам. Те. Ехе. До тука сум. Тер. Мост. Термос, бе, термос, бе, термос, бе. Ајде, следна, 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 следна. Така, добро. Лена, тука сум. Закачи, али гледа, ама сега, касни интернетот. Ајде. Ајде ти малце. Слушај го Еминем. Добро, тоа не игра. Да, окей. Ајде. Ајде, уште еден пат. Ајде, уште еден. Блиску е до се мрежи, тротинет. Морам да го протнам се мрежи. Да, ама ќе го објасниме тоа за гледачите, да не бидат Е, ова е више добра ствар. Океј, океј, давај, може. Што добрата, не знам колку е јака. Еминем со другар Еминем, бе, Еминем. Брка. Многу е добра. Добро. Апчиња, одиме понатаму. Ајде, одим следно, ајде. Одиме понатаму. Ајде, набрзо, браво. И пет, велосипед. Браво, браво. А до музиката песната. Да, до песната е чо. Па, да, треба да те буни. Врховиста или е вратоврска? Ја. Вратоврска. Ја. Се знам за првото. Уште. Сите ги погодивме. Сите. Мејкап. Покажи му. Пегла. Ја. Пегла. Тоа е тоа. Океј. Идеме уште? Да. Не знам зашто ти се продируем, али многу е добро со звуков. Да не се сватиме. Јас се радувам. Ја. Идеме. Ајде. Заборев дури, а го знам зборот, а не ја ни гледав, се важи? Да. Добре, сум. Машна, мачиња, машна, машна, машна. Браво. Уште еден. Режија, пишувајте нови. Се од книга ќе вадим. Чевли. Така е. Браво! Дајте дола прсни вода, нешто многу. Да, стварно. Не, не. Сега ќе си дојдете на себе, затоа што следуваат реклами, додека уште се возбудени од играва, да фатиме точка. Дај да фатиме некоја реклама. Точка да Чекај, фатиме. ќутете се. Еј, памти го тоа. Точка уште. Ќути. Да им објасниме на гледачите. На се мрежи ќе се ставиме. За некој секунд. Ана и Викса ни се подготвени за играта Кош, но Викса, она што го должиме на гледачите, она што го впротнавме како Е, да, да, како Да. Ја би те замолил во минута време, ако може, значи, да го објасниме. Да му посветиме прво внимание на празникот 80 години кодификација на македонскиот јазик. Ова беше пред некој ден. Да. Завчера. Добро. И се појави листа на пост, модерна листа на зборови кои ги употребуваме неправилно, ги има на македонски. Пример, семрежје е интернет. Семрежје. Да, може да ви се измести малце реалноста, пошто не сме навикнати, но тоа не го кажувам како лошо, туку семрежје. Кате, пиши ми на семрежје, ќе видиме дали ќе завршиме работа. Чекај да те Пример. прашам јас. Ова Втор пример. влегува во литературен Ова е литературен Ова јазик. на телевизија, Да. јас кога ќе треба да зборам Да, семрежје. денеска на интернет, Да, денеска да, на да. семрежјето. Ги поздравувам гледачите на семрежјето. Кои што не следат преку семрежје. Преку семрежје. Или, ако сакаат да брборат на нашиот сајт, Добро. Брборче е всушност чет румот на апликација со апликација која разговара. Ова е, ова не се мои, значи, само ви Ова ги се на раскажувам. македонскиот литературен јазик правопис. Не, те молам, кажи го уште еднаш. Објасни го. Чекај, чекај, брбор значи, што? Си пишеме у чет, не викаме си пишеме у чет. Ама вас ви звучи смешно, ама ова е сериозно. Значи, ова е официјални зборови на македонски јазик. Ветробран, ветробран е шофершајн, брборче. Добро, ветробран знаеме дека е. Хамбуршка плескавица е хамбургер. Хамбуршка плескавица. Плескавица, да. Значи, кога ќе нарачаш да знаеш како. Да, а помфрит како е? Компропрш. Компро. Компропрш. И ти кога ќе се јавиш да нарачаш хамбургер со помфрит, види, има, кога ќе се нарачаш, тоа не знам како ќе се И се јавуваш и таа ти се јавува, ало, да, повелете. Да, повелете. Сендвичара, еден, Телма. Една хамбуршка плескавица со повеќе компропрш. И она ќе ти рече, Дечко, ај. Доматно пире или мајонез, не знам рецептот, и ти ќе рече се откажувам, умрев, не ми се верува, гладен сум и ја јадам. Не јадам. Салфета. Не знам, али добро, има логика. И кажи уште викенд, и за викенд ако нарачаш. Викенд, викенд. Еј, да. Да знаат луѓето. Сабото, неделија. Значи се гледаме. Види, вака логика има, ама мислам Значи, од утре го почнуваме сабото неделијата. Едва чекам сабото неделија да дојде. Да, ти изгледа чудно, али еве памтете, идното гостување кога ќе дојдеме, ние сите ќе викаме ќе биде. Па нема да биде во самото неделието, така, така. Побогу тежок е зборот. Мене првиот ден ми беше како, знаеш, како на плажа. Како е чет, е брборча. Брборча. Брборче е чет. Ќе си Ќе си пишеме на брборче. Да. Ајде играме. Ајде. Значи, значи можеш, добро, имаме време. Вака сега, можеш слободно да му кажеш да се спушти подоле, полево, Значи не, право, да, само он не смее да мрда и ти не смееш да мрдаш. Се растури малку. Ќе му се растури кога јас теренот влегува, публиката влезе на терен. Денеска очила на очила, капа на капа. Значи само вака. Капата? Не, само така. Добро. Нема шанси да погодам ни едно. Можеш. Ама не брзај и земи ги жолтите. Ајде тогаш продолжи со плави. Аха, па ја не знаев дека треба. И за мене игра, мора да се меша. Зашто се меша? Доста ти се пет пати. Добро, Ана, ама ќе нема за него. Добро. Ајде. Ајде, три. Да не те замарам. А, не, а, добро, ајде. Ќути си. Ќутам. Од три пати. Добро. Добро. Не беше нарочно. Ајде, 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 сакам уште една, еве подарок, еве подарок. Ти ги зема. Во сите игрите победив. Пошто сум Браво! Еве ти. Да видиме дали и за тебе. Зема. Ајде. Паба! Паба! Два, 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 боле не можеш. Кога ми тргна, тоа е тоа. Се враќаме ваму или тука стоиме? Не, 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 тука остануваме да ви кажеме. се враќаме. Да ви кажеме чао, хвала ви многу. Се враќаме дома. Се читаме на Брборче. Се читаме на Брборче, се слушаме на Семрежие, дечки, се гледаме исто на Семрежие. Уживајте во сабота неделието. Да, ќе може да има и ова. Ти почнеш и сати, онака. Е, фала ви, луѓе. Фала ви многу. Убаво беше, тоа е факт. Не, не, вас фала ви. Вестите сака да, окей, окей. Вести мора да. Шпица ќе има и Да, еве оди Кајрон сега и си одиме. Ај, чао. Чао, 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 чао. Ајде.